Врнежите од снег и ниските температури ги покрија улиците и тротоарите со мраз, поради што одреден број на граѓани се пожалија на фрактури. Само во клиничката болница во Тетово помош побарале над 50 пациенти кои се здобиле со скршеници. За 5 дена на оделот за ортопедија при Тетовската болница се примени над 50 пациенти со фрактури, од кои тројца се оперирани, а останатите се пуштени на домашно лекување. Во овој број се офатени лицата кои се здобиле со повреди на ски центарот Попова Шапка. Најголем број телесни повреди предизвикани од лизгање се регистрирани кај децата и постарите лица, а најчести се повредите на екстремитетите. Од оделот за ортопедија апелираа да не се излегува надвор без потреба и да се носат соодветни обувки и облек. Пред неколку дена градоначалникот на Тетово Билјалка Сами излезе на терен заедно со вработените во јавното комунално претпријатие за да ги исчистат тротоарите од снег и мраз. Безбедноста и слободното движење на граѓаните е наша должност, вели тој. Тука е пасвор пара сеш, кркесат е тие тарве, тја дете се канар дерин тек нормар јаден комун, тја тротоарет ка пасвор нгрица дека ка пасвор резик еде пар лендим, не сон те долем тја те вазгојм на терен, се си пунтарет е ндармарјес, по бајне пасримин е тротуарве нга кјо нгриц, дhe në këtë plan, pra, unë do të kësha dashur që të falemenderoj të gjithë të punësuarit në ndërmarje, që këtu jemi bashkë me drejtorin e ndërmarjes, që të shohim sësi në teren, ata bëjnë pastrimin e trotuareve, që qytetarët të mund më lirëshëm të lëvizin në për rrugët e qytetit. Inaku i vonërednit, denovi se očekua da prevladuat niskite temperaturi.